Вакцинацијата генерално кај пациентите со мултипла склероза е безбедна и ефикасна. Секако, истото зависи и од типот на вакцина и од третманот континуиран со имуномодулаторна и имуносупресивна терапија. Постојат повеќе типови на вакцини, а единствено вакцините со живи ослабени патогени, како вакцините за туберкулоза, рубеола, заушки, сипаници, оралната полиовакцина, не се препорачуваат, бидејќи има поголема веројатност од компликација, односно инфекција предизвикана од вакцината. Останатите вакцини, а пред се вакцината против сезонски грип, која е од типот на инактивиран вирус, се препорачуваат за заштита. Исто така, безбедни се и вакцините против хепатитис А и Б, хуман папилома вирус, рабиес бестило, тетанус, херпес зостер и се препорачуваат кај ризичните групи. Актуелно, вакцината против COVID-19, која е во завршна фаза на развој и од модерен тип, се претпоставува дека ќе биде безбедна и ефикасна кај пациентите со мултипла склероза.